Прилеп, градот херој и првоборец денеска го одбележува 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ, почетокот на големата револуционерна борба за независна и самостојна држава. Историјата докажа дека Прилеп и прилепчани секогаш кога било потребно застанувале на браникот на татковината. Во таа борба од пред 75 години животите ги вградија 15 народни херои и 650 борци. 1941 година нашите храбри револуционери и првоборци во цветот на својата младост учествуваја во нападот на участакот и на затворот во Прилеп, за да докажат дека македонскиот народ никогаш нема да се согласи со промена од едно робство во друго, но ќе се бори за своја слобода, национална и социјална правда. Рамполевката, Кузман Јосифовски Питу, Мирчаце, Борка Талески, Методи Андоновченто и многу други останаа синоним на македонскиот непокор. Армијата на Македонија само ги продолжува нивните традиции. Денес дека во Прилеп додадеме почит на хероите, на овој херојски град кој пред 75 години ја отпочна востанието во Република Македонија за слобода на македонскиот народ. Армијата Република Македонија е целосно посветена на заштита на територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија. Синојка оркестарот на Арама и ансамблот Танец во центарот на градот со целовечерен концерт, со импровизираниот напад на некогашниот участак и големиот огномет му дадоа посебен белег на предвечерието од големиот празник, кој ги обрзува и подсетува новите генерации дека се пред нов предизвик – битката и стремежот за рамноправно членство во ЕУ и НАТО.